Чест и слава на светите врховни апостоли Петар и Павле, покровители и заштитници на овој град Кочани, Ти го принесуваме, Господи, овој дар. Прими го, свештеник, во Твојот свет небесен жртвеник и испрати ни ја божествената Твоја благодат и дарот на Твојот Свет Дух, а за здравје и спасение на сите луѓе кои што живеат во овој град. Господи Исусе Христе, Боже наш, помилувај не. Амин, амин. Возљубени во Господа, драги браќа и сестри, нека е честит и вечен празникот посветен на светите врховни апостоли Петар и Павле, кои што го чуват и закрилуват градот, кои што се благовесници, проповедници на Словото Божјо, кои што се сведоци за воскресението и за вечниот живот и кои што се сожители сега во Небесната црква, заедно со сите наши упокоени дечиња и со сите наши упокоени кои што живеат во Царството Небесно со Господа. Тие денеска од небото не гледаат и се радуваат и присуствуваат на овој празник. Апостоли кои што не научија на вистинската вера, кои што не утешија дека човекот не умира, а живее вечно и ќе живее вечно со Христа, кои што ни покажа дека секој човек е образ, подобие и икона Божја. Денес овде во градот Кочани да ви го честитам овој празник, посакувајќи ви многу здравје, мир, спокој, сплотеност, единство, љубов, да бидете живи, здрави и благословени за многу години. Честит празникот.